Првата дебата на тема „Книжевноста како браник на слободата“ на платформата за креативен дијалог и критичко размислување „Книжевни рефлексии“ се одржа во Институтот за македонска литература, а во соработка со Британската амбасада во Скопје. На неа се обработија неколку тематски целини: цензурирана книжевност, слобода на говор, гласот на маргинализираните. Панелисти во дебатата беа Метју Лосон, амбасадор на Обединетото кралство, кој во голем дел од дебатата зборуваше на македонски јазик, професор доктор Наташа Аврамовска, директорка на Институтот за македонска литература, професор доктор Гоце Смилевски, писател и универзитетски професор, и професор доктор Александар Прокопиев, писател и универзитетски професор. Во интерактивната дебата учествуваа и голем број писатели, уредници, издавачи, преведувачи и професори. Ана Јаковска, која е авторка и раководителка на проектот, најави дека следната дебата, која што ќе се одржи на крајот од месец март, ќе биде посветена на родовата нарација во британската книжевност, родовата критичка теорија, како и рецепцијата на женските слободи и правата во локалната средина. Инаку Јовковска истакна дека целта на платформата „Книжевни рефлексии“ е преку културна репрезентација, дијалог и едукација да се раздвижи културата на дебата и да се поттикне активно учество на локалната научна и културна заедница во градењето на слободно, отворено и креативно општество. Преку дела на култни и современи британски автори, кои со својата културно-историска важност одиграле голема улога во креирањето на современите теории и светогледи, се адресираат важни општествени прашања: слобода на говор, цензурирана книжевност, глас на маргинализираните, родова еднаквост, уметност, културна проекција, критичка теорија, медиумска култура и друго.